Iako 2015. godina će ostani zapametena po političkata kriza u Republika Makedonija, koja što na početak od malku fiktivno, malku nerealno se nametna, sepak na kraju od ta zamislena politička kriza se pretvori vo realnost i Republika Makedonija glavno se ušte je vo političkata kriza koja što traje i se nadajam deka 2016. godine će biti godinata koga se to će se razreši na najdobar način za Република Македонија и за народот, луѓето кои што живееме во Република Македонија. Не случајно го спомнав ова, затоа што сакам да ви кажам дека нашите најголеми приоритети во Општина Битола, како што е индустријската зона Жабени, касарната и останатите, се разбира дека трпеа влијание и трпеа последици од политичката криза која што се наметна во Републиката. Како за пример, само ќе ви кажам, ако предходно, например, за еден месец по 2 до 3 пати се интересира инвеститорите за нови парцели во индустријската зона Жабени, тоа со месеци веќе не се случува. Но, пак за среќа, оние најупорните не се откажуваат, така што веќе, ќе повторам, имаме две нови инвестиции, значи двајца нови инвеститори кои што ќе инвестираат зимско-пролетниот дел од 2016 година, очекувам, значи да инвестираат во две нови фабрики. Јас скоро бев на самото место, едната фабрика ќе биде просторот пред Кромберг и Шубер, тоа е италијанска фирма која што ќе се занимава со прехранбена индустрија, а малку подолу од Кромберг и Шубер, од левата страна, тоа ќе биде турска фирма која што ќе произведува механизација, алатки за земјоделски машини. Овие две се сигурни, се разбира и има и други кои што во моментов не можам да ги потврдам, зашто што тие ја немаат потврдено својата инвестиција.